Есента е сезона за тиквата, или подобро кажано, тиквата е символ на есента. Првите родови веќе ги имаме на градскиот пазар. Сега почнаме да продаваме. Ваше производство ли? Наше. Од каде? Доброшане. По што да познаеме квалитетна тиква? Тиквата си пожута и по семето. Моите местото ги прави Доброшане малку пречуено и бостан и тиква поблаги испаѓат. Тиквата е извор на виталност и здравје, а ова им е познато на луѓето, па затоа ја сервираат на трапезата на различни начини. А како не користиме? Користиме. Како ги подготвувате? У релна, печеме их. Такви ги јадам. Па било печена, било варена на пареа. Баш вчера, еве, со мојата колешка јадоме стварно многу убави тикви. Ваа година се тиквите изгледа многу убави. И многу се витаминозни. Ја да ви кажам, ја преферирам повеќе тиква отколку банана. Меѓу зеленчукот, тиквата е шампион по содржина на железо, бакар и флуор. Содржи калиум, калциум, манган, цинк, кобалт и силициум. Богата е со витамините А, Ц, Е и витамини од групата Б. Тиквите се одлична храна за сите оние кои што имаат кардиоваскуларни болести, за оние кои што имаат проблеми со црниот дроб, а исто така и помагаат доколку имате киселина во желудникот. Сокот од тиква пак е многу добар за заштита на забите и спречува од кариес. Потекнува од Централна Америка, но тиквата се одгледува речиси низ целиот свет.